Здраво и добре дојдовте во втората подкаст епизода на Your Financial Coach, во која ќе зборуваме за финансиската слобода и писменост. Со нас денес е госпоѓа Билјана Станковска-Арсова, која што повеќе од 18 години работи и действува во финансискиот свет и пазарите на капитал. И денес, затоа, нас ќе ни го сподели нејзиното искуство и знаење. Добар ден повторно. Јас сега на кратко ве представив, ќе ве замолам на гледачите, ако може повеќе да им се представите, да се запознаат и они повеќе со вас, бидејќи ние веќе добро ве познаваме. Добро вечер, еве и од мене. Кратко ќе се представам, јас сум Билјана Станковска-Арсова и во светот на финансиите работам повеќе од 18 години. Генерално, почнав да работам во 2005 година со финансии, побудена од или инспирирана од еден настан што се случи. Имав колеги словенци кои што случајно ме поканија да отидам на некои 40 на минути финансиска едукација тука во Скопје. И зборуваа дека со вложување во акции, акцијски фондови може да се гради финансиска независност. Темата беше интересна, за 2005 година скоро сосема непозната би рекла во државава. И потоа некако почнав полека да навлегувам во тој свет на финансии, за потоа и целосно да се ориентирам и последни 18 години тоа да биде моја професија. Да, баш интересно, мислам кој ќе се навратиме уште 2005 па навака. Добро вечер и добро дојдовте повторно. Како дојдовте до идејата да го формирате Капитал Финансиски Центар? Аха. Да, сега го представувам Капитал Финансиски Центар. Работиме во подрачето на финанси. Како дојдовме до идејата? Работејќи долго време на подигање на финансиската писменост на населението, работејќи на подрачје на едукација на населението во оваа област, некако со текот на годините јас представував друштва за инвестициски фондови, брокерско друштво и така натаму, каде што еден инструмент, да речеме, беше форсиран да биде понуден на пазарот пред граѓаните. Па со текот на годините некако излезе потреба, би рекла, да изградиме независен финансиски центар, заедно со моите колеги со кои што долги години работевме заедно. Дојдовме на идеја дека на овие граѓани во Македонија им треба сериозно зголемување на финансиската писменост, а истовремено да се решат нивните финансиски цели со соодветни финансиски алатки. Па Капитал Финансиски Центар во суштина представува центар во кој што има склучено договори за воспоставување и одржување на односи со клиенти во различни области на финансиите. Работиме со различни друштва, како што е КБ Publicum Invest во делот на инвестицијските фондови. Нашата екипа на соработници, односно вработени, исто така го полагаат и државниот испит за пензиски агенти, па на таков начин се приклучуваат на екипата на Триглав пензиско друштво како пензиски агенти. Потоа работиме во подрачјето на управување со портфолио на харти од вредност преку друштвото Capital Asset Management, значи имаме соработка тесна и со Capital Asset Management, со кој што сме фактички во, да речеме, некој вид на заедничка групација. Работиме на кредитно и оптимизирање со повеќе банки, се обидуваме на граѓаните да им ги отвориме очите во смисла да бараат повеќе понуди, повеќе да се ангажираат, дури кога ќе треба да позајмуваат средства од банките, да најдат најсоодветната опција за нив. Потоа работиме и на подрачјето на осигурување. Нашите соработници, голем дел од нив се застапници во осигурувањето. И на таков начин, фактички, сакаме да ги покриеме сите финансиски инструменти кои што постојат на пазарот во Македонија, со цел да ги задоволиме финансиските цели на клиентите кои што се различни. Суштината, во суштина, е дека
секој човек има различна финансиска потреба во различен дел од животот. Една е вашата финансиска потреба на 25-6 години, да речеме. Друга е финансиската цел на некој 40 годишен човек, трета е на некој 50 годишен човек и така натаму. Затоа секој граѓанин има различни и финансиски цели и финансиски можности. А на сите им треба да чекорат сигурно до својата финансиска независност и во рамките на нашето друштво ни организираме работилници, семинари, обуки, на кои што се обидуваме на граѓаните да им ги доближиме различните можности и да си направат најдобар избор за себе. Всушност, на некој начин би било дека на секој граѓанин му е потребен матичен финансиски советник, некој кој што ќе го води низ целиот, да речеме, процес, живот, бидејќи, како што кажавте, во секоја доба од своите години, различни се целите, потребите. Како да, некако како симулација би го објаснила како матичен лекар, кој што ги знае нашите состојби и знае каде, кога и како да не прати. Е, баш тоа беше целта, точно погодена. Значи, суштината е дека на едно човек или семејство, граѓанин семејство, небитно, му треба да има матичен лекар, како што има матичен стоматолог, како што би требало да има и матичен сметководител, би рекла, или даночник, кој што ќе му ги објаснува и дури и даноците, треба да има и финансиски советник, кој што е уште поширока област покрива, и тоа е да целта на нашата работа. Да. Можам да замислам, кажавте, во 2005-та, кога се било на зачетоците, да речам, и кога се било толку непознато, ново, како вие тогаш се справувавте, мислам, од тотално друг образовен бекграунд, од тотално друга образовна позадина стимале, и сега најнаш почнувате со оваа професија. Кои беа првите онака предизвици со кои што тогаш се соочувавте и кои се предизвиците кои што денеска се соочувате? И денес и сега, и тогаш се соочувавме со влијание, мислам, сакавме да имаме влијание врз граѓаните пошироко да размислуваат за личните финанси. Во 2005 година беше доста потешко да се дојде до информации за тоа како функционираат пазарите. Немаше дури нити некоја голема група на советници, да кажем, и така натаму. И во тоа време, веднаш том, да речеме, слушнав дека постојат такви можности, прво што направив, реков дека морам да завршам обука за работа со хартија од вредност. Значи, се запишав на курс на обука што организираше Комисијата за хартија од вредност. Го полагав тој испит и набрзо после тоа станав брокер, некаде 2007-2008, са не се не сеќавам, станав брокер за хартија од вредност. Во тоа време стварно беше многу по тешко да се доближат фондовите. Денеска некако имам впечаток дека и социјалните мрежи повеќе работат, и повеќе друштва има денеска што управуваат со инвестициски фондови, што работат на подрачено осигурување и така натаму, и младите имаат поголем достап до тие информации, со тоа што се уште повеќе би рекла дека треба се работи на промена на менталитетот. Имам еден колега од Штип, тој вика, ние се бореме со менталитет, и тоа е точно, затоа што многу малку луѓе реално размислуваат за тоа како и што треба да направат за од парите што ги заработуваат со својот труд да создадат посериозни имоти на кои што утре ќе можат да се потпрат. И тоа е нашата, да речеме, борба на теренот, да им влијаеме на граѓаните, да размислуваат за својата финансиска иднина, да прават чекори, сериозни чекори, донесувајќи денеска одлуки за мудри инвестирања, штедење и така натаму, со цел утре да си имаат обезбедено за себе сериозни имоти. Ви благодариме. Марија, како ти почна да се занимаваш со финанси? Кои беа твоите први почетоци? Да.
Вие веќе си кажавте, да. А, моите почетоци беа уште многу на рана возраст. Некој, како ви кажат, некој од мал знае што сака да биде кој ќе порасне, некој малку подоцна си се пронаѓа себе си. Јас од малечка некако знаев дека ќе работам со пари. Од секогаш ми беа интересни они игри, ако се сеќавате, сигурно сте ги играли вие, со кога беревме листови од дрвјата и кога требаше нешто се купува и да се брат воку пари, толку пари. Ето да речемо тогаш, кога ќе требаше со другарките да играме некои игри, ајде, која игра да си игра, јас секогаш предложував да си играат игри, некои лицитации, аукции, каде што пак е поврзано со пари. Ми било интересно од секојаш да пополнувам уплатници, онака секогаш да бидам тука со бројки, со пари, и потоа нормално си го завршив средно економско, потоа и финансиски економски факултет за финанси, и така некако чекорев константно низ економијата, низ финансиските светови, да речам. И така, еве ме тоа беше, да речам, мојот прв допир до, ајде, онака, баш финансиски свет. А добро, Дани, ти, например, еве имаш завршено психологија. Како, па, како ти се смени мајндсетот, нели велиме цело време дека треба мајндсетот да ни се обликува според тековните ситуации. Како ти дојде идејата дека сакаш повеќе да се едуцираш за финанси и да станеш финансиски советник? Овака, морам да признам дека многу големо позитивно влијание имаше ти во целата таа ситуација. Бидејќи јас имам завршено исто така средно во Борис, меѓутоа на правен смер, но секако имаше и економски предмети. Морам да признам дека не ми беа баш толку интересни. Ама конкретно за финанси, делот ми стана многу интересен баш од моментот на финансиската слобода. Сега, нели знаеме, секој од нас различно дефинира финансиската слобода. Јас би сакала нашата гостинка да ја прашам како вие ја дефинирате финансиската слобода. Аха, јас би сакала вас да ве прашам, да дефинирате. Епа, ајде, јас ќе почнам. Може јас да почнам? Да. За мене финансиската слобода е да можам буквално во било кој период од животот да се наоѓам на било кое место јас каде што ќе посакам, и да можам да го работам тоа што го сакам, да имам константен прилив на пари кој што нема да ме стават во ситуација да морам да работам нешто, туку баш оно што го сакам. Значи, тоа за мене буквално слобода да уживаш, а да... Абсолютно, слобода на избор. Да, да. Јас како се замислувам? Јас се замислувам на начин да не треба да работам прво до 62 години, како што е моментално законот, тоа ми е онака застрашувачки. Замислувам дека би работела докај 45, да речем, години, и онака, ајде, докај 50, ама од љубов да работам тие последните 5 години. Буквално да сакам да работам, а да бидам финансиски стабилна, сигурна, независна, слободна, да немам потреба да работам. И едноставно да уживам во тие, да речем, средни години. Аха, добро, јас би ве прашала вас, ако може да ја прашам. Ако сум гостинка, нели? Супер ги дефиниравте овие моменти, што и како ќе живеете и како ќе се чувствувате. Од кај ќе ви доаѓаат парите? Да. Многу добро прашање. Како замислувате, како ќе биде вашата слобода? Супер. Ама пари од кај ќе доаѓаат? Дали сте размислувале? Па од досегашното знаење што го имам, нели, во однос на финансиите, според мене, мислам дека најдобар начин е инвестирање. Меѓутоа, не било како, туку со помош на инвестициони фондови, пошто јас лично, бидејќи немам некое големо образование во таа област, самата не би се нафатила да купувам акции или девизи. Да, дефинитивно, особено младите денеска мислат дека треба... да им требаат големи пари за да станат богати најднаш, или дека очекуваат од денес за утре, нели, дека ќе го стекнат своето богатство. Да, јас кажав, нели, дека на таа возраст сакам да веќе да не работам, ама за да дојдам до тој степен, морам сега, кога сум во цутот на младоста, би рекла да работам, нели, во полна пареа, максимално, затоа што сега сме најенергични, со најмногу сила, немаме некои екстерни
многу обврски и најголем дел од тоа што го заработам да го заштедам пред се, потоа да го инвестирам и вложам за да имам понатаму пасивни приходи, кои што самите си кажуваат пасивни приходи, не треба да работам, туку тие буквално што би рекле народски да ти капнува од повеќе чешми. Така најпластично. Сега да ви обяснам за финансиската слобода, колку барем по моја видување, значи. Прва и основна работа што почнав да работам финанси во 2005 година беше доживување финансиска слобода, затоа што што тогаш си доставив за цел, тогаш имав јас 27 години, значи се имам 46. Поентата е, во текот на работниот век, не може тоа веднаш да се направи, не може веднаш да доживее човек финансиска слобода, освен ако не му дојде наследство од некој. Меѓутоа, генерално, ако ја создаваме од нашиот труд, значи од нашето работење таа финансиска слобода, она што треба да направиме е фактички да си ја поставиме првично како цел. Финансиската слобода значи момент кога во животот сме создале доволно имот, кој што на месечно ниво ни носи приходи, без ние да работиме, тој имот што сме го создале ни носи приходи. А тие приходи се доволни да ги задоволат нашите потреби. Секој човек не доживува на еднаков начин финансиска слобода. Значи, некој што денеска заработува, не знам, по 300.000 денари месечно, неговата финансиска слобода значи дека кога ќе престане да работи, треба отприлика толку да добива. Ако некој заработува денеска 80.000 и со нив живее пристоен живот, за него финансиска слобода да се обезбеди кога ќе престане да работи до крајот на животот да му доаѓаат тие приходи горе-долу слични, за да може да си ги задоволува своите потреби. И она што е многу важно, финансиската слобода не е поентата ние да имаме пари, туку да го имаме слободното време и мирот. Затоа што таа слобода ни дава, таа независност нас ни дава можност, ни отвара повеќе видици, повеќе можности да си го живееме животот онака како што ние сакаме. И ти убаво си спомна, Дани, во смисла дека можам да работам ако сакам, и најверојатно најголем дел од нас и да имаат доживеано таа финансиска слобода, да го имаат имото, да ги имаат приходите, најверојатно ако нешто не влече и ние некој порив да речеме, би го сработиле. Меѓутоа многу е важно да не се работи после 20 до 30 години работен век, да знаеме дека веќе не работиме заради тоа што мораме, туку за тоа што тоа ни представува некој вид на задоволство и да си ги бираме работи. Тоа ќе го сработам, ова не сакам да го работам. Нели, да имаме таква можност од една страна и од друга страна да имаме можност, аха, овие два месеци не ми се работи, нема да работам. Значи, тоа е она што ни го дозволува доживувањето на финансиската слобода. Ама, многу млади, пошто вие сте млади, тоа сакам да го кажам, многу млади тоа го доживуваат како дека треба утре да бидам. И тоа генерално не се случува така. Значи, за да доживееме финансиската слобода, таа треба да ни стане долгорочна финансиска цел прво. Значи, прво мораме да ја поставиме како финансиска цел и 20 до 30 години да работиме на остварување на таа цел. Има можности, значи, и поентата е да делумно, значи од она што го заработуваме денес од нашиот труд, знаење, вештини, да го тргаме настрана, да го знаеме да го заштедиме. И тие приходи треба да се некаде меѓу 10 и 15% од она што го заработуваме, за тие што имаат веќе одговорности, семејства, самостоен живот. Ја би рекла за вас, пошто вие, не знам за тебе, ама знам Марија дека живее со незините родители, таму има најверојатно све обезбедено. За младите и ги повикувам и секогаш што ги учам, дека докога сте млади, а зимате плата заработувате, најмалку 50% треба да тргнете на страна, затоа што вие до финансиската слобода имате уште доста финансиски цели што треба да ги задоволите, како што не знам, да си купите свој стан. Значи, ако ти си се замислиш, Марија, дека имаш стан за 5 години, треба не 10 до 15%, 50% од платата да ја тргаш на страна, за да одиш кон таа цел или ти, Дани. А друго е, веќе кога имаат луѓето формирано семејства, имаат обезбедено дом, имаат грижа за своите деца, нели, и така натаму, веќе некоја норма за одвојување од она што го заработуваме денес од трудот, за се штеди инвестира, е 10 до 15%. Нормално, секој зависи од можностите кои што ги има, нели, зависно е колку заработува. Да, ма и тука и доаѓа до моментот до приоритетите. Многу... Да се почне, треба
може и со 1000 денари месечно, буквално, а знаеме и постојано кога сме разговарале вака и да не знаеш самата, вика, не можам да си дозволам да заштедам. Не може да не може никој си заштеди 1000 денари, меѓутоа да, треба, нели тука доаѓа моментот до борење, како рековте, со менталитетот. Јас би се надоврзала тука и со навиките. Многу е битно да се стекне штедењето и инвестирањето како форма на навика. Па да, затоа што доаѓаме и до поента на финансиска писменост. За да може да се дојде до некоја константност, бидејќи нели навиките ја формираат константноста. И само на тој начин може да се спроведе. Да, тука би ве прашала за финансиската писменост. Кои се, како, ајде да го формирам убаво прашањето, би било кои карактеристики ги поседува еден, што прави еден финансиски писмен и од друга страна би рекла финансиски понетолку писмен човек кога станува збор нели за управување со своите, со своите пари. Добро, генерално финансиски писмен човек поставува финансиски цели, прва работа. Значи, тоа најголем дел од семејствата, поединците, не го поставуваат. Например, вие ако имате, ти имаш завршено Марија економски факултет, финансиски менеджмент, и која имаме фирма, односно правно лице, бизнес планови се прават за 3-5 години. Прва работа. Втора, се планираат идните парични текови, се планираат идните приходи, расходи, така натаму све комплет, да речеме, и се бара одредена успешност или на компанијата. Така треба да се гледа и во личните финанси, меѓутоа многу малку луѓе тоа го прават. Дури и економисти ретко тоа го прават, пошто парите се емоции. Секој знае, еве психолог тука, значи секој знае како ги заработува парите и генерално на луѓето кога им кажеш дека треба нешто да тргнат настрана да заштедат, они си мислат дека треба леле сеа проблем им создаваш. Меѓутоа, секој писмен, финансиски писмен човек поставува финансиски цели и бара соодветни решенија како да остварам оваа финансиска цел. Значи, јас кога бев мала, еве ќе ви кажам, првата моја голема финансиска цел, кога бев многу мала, беше да купам парфем од Кристијан Диор Поизон. Во тоа време во Југославија, значи имаше два вида парфеми, Чарли и Сатва, тоа беа најдобрите парфеми и беа многу поевтини него Поизон, кој што го немаше во Југославија и требаше тетка ми да ми го донесе од Германија и така натаму, и кошташе 100 марки на времето. Е 100 марки кога јас бев 5-то, 6-то или 7-то одделение, се не се сеќам точно на возраста, под седмо сигурно, помало од седмо сигурно, тоа беа за мене многу пари. Јас ги собирав, буквално ги собирав маркичка по маркичка, денарче по динарче, за да си обезбедам 100 марки да го купам тој поизон. И некако, несвесно, сум си поставила финансиска цел. И некако, понатака во животот, за све си поставила финансиски цели. Малку имам учено и од мајка ми, она работеше во Државен завод за статистика, статистичар страшен, она све пишуваше, запишуваше, имаше таков некој тек на движење на домашните буџети и некако ја не зимам гледано и учено. Меѓутоа, пак ќе се надоврзам на прашањето, финансиски писмен е оној човек кој што ги поставува финансиските цели. Откако ќе постави финансиската цел, бара решение. Решението е изнаоѓање на правилен инструмент. Пошто на пазарот постојат многу финансиски инструменти. Од штедење во банка или кредитирање од банката, значи взимање кредит, до вложување во фондови, во акции, купување на недвижности, купување на златници и така натаму, различни форми на, на инструменти. Постојат обврзници, животни осигурувања и така натаму. Значи тоа се различни инструменти, меѓутоа не можеш со сите нив да оствариш истата финансиска цел. Значи, затоа велиме дека финансиската цел која ќе ја поставиме, треба да бараме решенија. И тоа им помагаме ние на луѓето. Тоа е нашата улога како финансиски советници, која ќе дојде човекот со некоја цел, да видиме која е неговата соодветна алатка за неговата, да кажеме, животна ситуација и неговите заработки, така натаму, со цел да му дадеме информации што и како треба да испита, преиспита, погледне, види, спореди и така натаму, за да донесе правилна одлука и најлесно да оствари својата финансиска цел.
финансиски помалку писмени или неписмени се оние луѓе кои што работат со парите од денес за утре. Значи, без никаква организација, што дошло тоа отишло, отишло најчесто и повеќе од тоа што влегло во домашниот буџет и никогаш као не останува, да. Никогаш нема да остане ако на почетокот не ги поставиме целите финансиски. Значи, колку и да заработуваме, значи има луѓе што заработуваат многу и на нив не им останува, затоа што не знаат да се организираат во финансиите. И клучна работа, и клучна разлика, би рекла, меѓу писмените и неписмените финансиски, е организацијата, односно управувањето, би рекла, со личните финансии. И на таа тема ние држиме работилници, значи семинари, инфовечери, како сакате, наречете ги тие, да кажеме, настани, на кои што некако се обидуваме на граѓани да им дадеме точки на размислување или поенти да размислуваат на тоа како на некој рок да си ги средуваат, да си ги средат своите финанси и најбитно од се е ако имаме долгови, односно било кој од клиентите, само од граѓаните, ако има долг, да го реши што е можно побрзо. Долговите се тие што не влечат надолу, посебно ако се потрошувачки долгови, значи за задоволување на некои небитни цели. Како што, не знам, да си купам поголем и понов телевизор или да си купам најнов автомобил, а имам убав и солиден автомобил, ама влегувам во долг и во долг и во долг. И тоа на таков начин е фактички она што не води до хаос во финансиите. Еден што управува со личните финанси, е тоа е финансиски писмен човек. Да. Дефинитивно, значи, има многу луѓе па и што се плашат, што мислат кои ќе се најдат во такви кругови веќе кога има толку многу кредити и си велат не можам да излезам од ова, ама би рекла дека може да се излезе, затоа е потребна финансиска едукација. Еве сега во периодов со ковид кога беше пандемијата, полека луѓето почнаа да сваќаат што значи инфлација, намален бруто домашен производ, некако од реалните примери кои што ги доживува. И сама тоа финансиска едукација е баш понова, да рече, понов тренд, заради тоа што во доменот на економскава наука, затоа што веќе се свати дека не само ние, Македонија, туку и повеќе земји, би рекла, се со навистина ниско ниво на финансиска писменост и тука е моментот каде што треба се работи, да се креираат нови финансиски навики, да се менува мајндсетот. Да, пак е промена на начин на размислување, на начин на управување со средствата, на поставување финансиски цели, тоа е многу психологија има тука, значи, во целиот процес, затоа што на луѓето им е тешко да излезат од својата комфорна зона. Некои луѓе се влезени во некоја комфорна зона, меѓутоа не размислуваат што утре. Што ако изгубам својата работа, а немам динар на страна, а сум работел 10 години, а имам еден куп долгови. Значи, тука се соочуваат луѓето со многу големи проблеми кои ќе се најдат во таква ситуација. Меѓутоа, многу малку од граѓаните размислуваат на таков начин. Е, тоа е оно што ние преку тие неформални едукации се обидуваме да им го доближиме. Пошто нас во училиште никој не научи како да работиме со нашите пари. Сега во поновите програми може би има и нешто. Меѓутоа, јас кога учев, верувам и вие кога сте учеле, во основно, средно, на факултет, никаде немаше предмет како да, ако ќе почнам да заработувам пари, без разлика дали сум хемичар, автомеханичар, пекар, апотекар, не е битно што си по професија. Сите луѓе заработуваат од својот труд, меѓутоа мора да имаат не основни финансиски знаења за да управуваат со парите, затоа што ние живееме во капитализам. Капитализмот сепак е систем во кој што оној што ќе создаде имот, ќе има на што да се подпре. Оној што ќе живее од денес за утре, многу е веројатно дека после работниот век, односно која веќе ќе престане да работи, стандардот ќе му падне значително многу. Да не речам, ќе живее мизер. Во однос на ова што го спомнавте со образованието, дефинитивно треба дополнителна едукација, бидејќи еве, пошто јас немам нели економски факултет, кај нас студентите буквално немаат појма што е финансиска писменост. Тоа можам да го потврдам од нели од лична комуникација со студенти што биле на мој смер и на други смерови на филозофскиот факултет. Дали 1% се свесни за финансиска писменост?
Тоа верувам дека е така и ние баш почнавме да работиме и сакаме да се вклучиме на европски проекти и така натаму, каде што ќе работиме на подрачје на подигање на финансиската писменост. Се надевам дека нели се во тек тие апликации се дадени. Верувам дека тука има голем интерес од страна, посебно на младите, да се едуцираат во ова подрачје, затоа што младите се тие што допрва ќе почнат да работат, да заработуваат пари, оние што ќе почнат од самиот прв работен ден да ги решаваат долгорочните финансиски цели, тие ќе ја доживеат финансиската слобода. Оној кој што ќе управува со личните финанси мудро, паметно, ќе слуша инвестициски советници, финансиски советници, како сакате, мислам, пошто има разлика нели во тие терминологии, да. Сепак тие се оние луѓе кои што на крајот ќе можат да стварно да си ја доживеат таа финансиска слобода. Честопати младите не прашуваат, добро, финансиска слобода, финансиска писменост. И првото онака клучно прашање им е како? Како да, еве како млад човек, што току нели завршил факултет, средно образование, почнал нели да работи, и вика, што јас прво да направам? Како од сега од овој хаос, односно од ова незнаење што сум го имал предходно, како сега јас да почнам? Тоа сигурно сум дека и сите што моментално ќе не слушаат, ќе ги интересира. Во ред, што јас сега да направам? Како да почнам? Почни со едукација. Неформална, бесплатна. Значи, генерално, например, ние кратките едукации ги правиме сосема бесплатно. Потоа, кој сака да продолжи наследна фаза, па наследна фаза, нормално си се плаќаат обуките и семинарите. Символични износи се тоа, мислам, 2-3 динари, не е нешто, не знам, да не може човек да си го дозволи, а таму ќе научи буквално како, односно, малку ќе го смени први начинот на размислување, а втора ќе научи и како да ги користи финансиските инструменти во текот на својот живот. И тоа е ефтина инвестиција во себе, а ќе извлече на крајот на денот значително многу корист од сето тоа. Исто тука би се надоврзала, како второ прашање секогаш го поставуваат колку време ќе ми треба. Дали има некое отприлика просечно време колку требало или баш за секого е различно? Видете, за различна финансиска цел различно време треба. Значи, ако финансиска цел е да ги школуваме децата што сме ги создале, значи треба 15 до 18 години, зависи која ќе почнеме. Дали ќе се освестиме која ќе се роди дете во јодма, ќе почнеме да инвестираме и да штедиме за неговата, за неговото самостојување, школување и така натаму. Или ќе поминат 2-3 години па ќе се освестиме, тоа е секогаш различно кај различни родители. Меѓутоа, доста родители, например, се одлучуваат да ги, дека, односно се свестуваат дека треба да ги школуваат децата и дека тоа има голем финансиски издаток на неговите 18 години, 19, кој ќе оди и ќе матурира. И тука е проблемот. Значи, секогаш за целите кои што се на подолг рок, како што е финансиската слобода, школување деца, дополнителни средства за да имаме нели после пензионирањето слободно, мислам, повеќе финанси и така натаму, тоа се долгорочни финансиски цели. И јас би рекла цел живот инвестираш. Инвестираш дека не почнеш да трошиш. Значи, детево ти се раѓа сега, 18 години инвестираш за него, за кој ќе отиде на школување или ќе почне да се односно се самостојува, му плаќаш тоа што си го заштедил за него, односно инвестирал, оплодил и така натаму, и си завршил еден финансиски, една финансиска цел си ја реализирал. А за нашата финансиска слобода од првиот работен ден до последниот. Дали ќе се 20 или 30 години, зависи од нас самите. Колку ќе одделиме, колкав имот ќе создадеме и колкото имот ќе ни носи приходи пасивни. Тоа е различно кај секого. И јас, например, кој имам 27 години, реков, окей, ова е супер, јас на 50 ќе бидам финансиски слободна. Тогаш децата ми беа 2 годишни, денес ќе имаат 20, скоро 21 година. Уште малку ке го оформат своето образование и мене ништо не ме спречува да речам окей, доволно ми беше. Меѓутоа, се тука баш на моментот, дали ке продолжам, нема да продолжам и слично. Затоа рокот не треба да се врзуваме во година, 2-3, туку тоа се долгорочни финансиски цели. Мора да размислуваме долгорочно. Значи,
Тоа е најголем, значи по нашите анкети што ги правиме, истражување и така натаму, најголем проблем покрај размислувањето, односно менталниот менталитетот на македонските граѓани. Втор проблем е долгорочноста. Значи кај нас луѓето сакаат све на брзо нешто да се направи. Нема во делот на создавање имоти или капитали сериозни, а од нашето работење, значи зборувам за луѓе што работат за плата, стварно треба да поминат 20 до 30 години. Затоа што човек што работи за плата, значи не нема свој бизнис, работи за плата, му треба 20 до 30 години работен век за да си обезбеди финансиската слобода. И треба тоа да го прават, затоа што никако почнат на 25, така на 55 ќе биде слободен. Вие колку имате? Јас 24. Јас 26. Значи, сега ако почнете, средно 25, тие до 20 до 30 години сте финансиски слободни, а ако почнете стварно да си ја градите вашата финансиска слобода. Чекор по чекор. Да, баш како што кажавте, нели, не можеме да се фиксираме на одреден временски период, туку буквално станува way of living, начин на живот и едноставно се... се менуваат навиките, се менува перцепција, се менува нашата перцепција како ги дефинираме, ги доживуваме парите, нашата слобода, нашата иднина и едноставно би рекла секој да си замисли, да си запише како што кажавте која му е целта и едноставно чекор по чекор да си дојде до реализација на истата. Бидејќи ги споменавме тука на викиде, сакам да ве прашам кои совети би ги дале на родители кои што имаат мали деца како да им помогнат да изградат здрави финансиски навики, нели уште од мали да почнат да ги градат навикиде? А, тоа е супер прашање. Јас можам да кажам еден модел. Секој родител или секој семејство најверојатно ќе се измисли свој. Меѓутоа, секако, мислам дека треба децата да се едуцираат од мали нозе за тоа како да управуваат со своите пари. Ја можам да ја кажам својата приказни, тоа е нај, мислам, соодветно. Бидејќи работам во оваа област долги години, 18, моите деца имаат 2 години кога се фатив со оваа работа, да кажем, или почнам да навлегувам во финансиите, и бе многу мали, почнам да инвестирам за нив. Прво што направив таму некаде во 2007-2008 година, почнав да им вложувам во инвестициски фондови, редовни суми на пари, и на почетокот ништо не им објаснував, пошто беа мали. Меѓутоа, како почнаа да добиваат, да растат таму во 5-6 оделенија некаде, веќе децата во 5-6 оделенија од прилика знаат што се пари. Им даваш нели за јадење, сами почнуваат да си купуваат и така натаму. И седнав и им објаснив дека парите, посебно дедовците некојаш ги начекаат и ќе им стават некој динарче плюс таму по джебовите, те одеа да си купуваат некои луксузи, би рекла јас. Тоа беа некои гормити спакувани во кесички, ништо не се гледа, и да го отворат да видат кои гормите. Ние на времето штрумфови имавме, значи иста приказна спакувана во друго пакување. И им реков вака, ако вие мене ми ги дадете парите од бабите и дедовците, не сите, само делумно, колку што ќе одвоите. Јас уште толку ќе ви дадам, ама нема да ви ги дадам во готовина, туку ќе ги ставиме во фондот. Со тие пари, утре кога ќе пораснете, ќе добиете, ќе си купите ваша кола. Значи тоа ќе си ги заштедите парите, ќе ги оплодите. Така почнав да им го објаснувам како функционира фондот на мали деца. Значи 5-6 одделени, не се сеќавам колка ви точно беа. И потоа почнаа да доаѓаат на секое такво, и беше тоа интересно дека тие ќе имаат своја кола, машки деца, и си замислуваат дека тие на 18 години шубаво ќе имаат своја кола, од тоа што сега нема да купат 5 гормити, ќе купат 1 или 2, 3-те ќе ги инвестираат, уште 3 ќе добијат од мене, така им го објаснував на некој, ајде, пластичен начин, и дека ќе на таков начин ќе имаат доволно имот за да имаат нели поголема финансиска цел да остварат. Исто така, начинот на давање месечен чепарлак е најдобар. Родителите мислам дека најмногу грешат во тоа што не им даваат одговорност на децата. Одговорноста е не да им даваш ти 50 или 100 денари секој ден, или мамо ќе излезам викендов, дај ми 200-300, и тие трошат повторно хаотично и неконтролирано. Толку ти е джепарацот. Еве ти, за цел месец, денеска, распредели ги ти, да имаш секој ден за јадење, од понеделник до петок, да имаш
за во сабота и недела, нели, пошто сите излегуваат почесто, и евентуално ако ти притреба нешто ситно да купиш поклонче за роден ден за другар, другарка, нели, тоа ти е буџетот. И на таков начин децата се учат како да управуваат со парите. Едниот мој син, кој што е голем трошаджија, мислам таков си е галантен, кога го допие чапарецот прв, зема крем банани за цело одделение да ги части, да примат. И после тоа немаше пари, доаѓаше дома на голем одмор, мачкаше дома јадење, за да преживее, нели? И шо е окей, ама да. Научи лекцијата. Значи, окей, ти ги имаш тие пари, треба да ги распределиш. И тоа е еден добар начин. Значи, јас мислам дека давањето на месен джепарлак и учењето, би рекла од пето, шесто деление, тука мислам дека дури не сум сигурна, може би порано, ама пето деление мислам дека оној клучниот момент кога нели веќе доста добро баратаат со парите, да научат и да ги ценат. Значи, кога они ќе се научат да ги организираат, тогаш се научуваат и да ги ценат. Значи, нема он да троши, мама утре пак ќе ми даде, или тато, не е битно. Значи, на таков начин треба да се навикнат. Исто така, како што децата растат, им се зголемуваат апетитите, потребите. Исто како луѓето што се студенти, тие живаат со джепарецот месечен од родителите, не знам ако е 10.000, не е битно. И после ќе почнат да работат за 25.000 и пак немаат пари. За 35 пак немаат. И 50 ќе заработуваат и пак немаат. Значи, тоа е баш зголемување на амбициите за трошење, потрошувачка и така натаму. И тука треба, тука се контроли на желби и потреби. Едно јас сакам, друга е мене ми треба. И тука лежи богатството. Богатството лежи во контролата на желба и потреба. Ако јас све што сакам си остварувам, ќе влезам во долгови. Ако јас си ги задоволувам своите потреби и се уште размислувам дека утре ќе имам идни потреби, да ги школувам децата, да го живеам својот живот без да работам и така натаму, тогаш ќе се научиме дел од парите да ги тргаме настрана. И тука е све од натрешниот порив, од начинот на размислување, менталитетот и така натаму. А тоа е пораката за мој, за родителите. Значи, организација на средствата да им дадете на децата додека се мали, пред вас да учат да управуваат со своите пари. Значи, вие да бидете нивна водилка во управување со буџетот што го имаат. И секога што тој буџет да им остане нешто, значи. И да се научат кога ќе добијат екстра приходи, да не расфрлуваат све, да не купат, не знам, најскапо парфем или најскапова. Не, да си имаат навика од она што ќе го добијат екстра, да тргнат дел од средствата, а мотивацијата е пример, ова е еден пример, са, не секој родител ке си се постави нели како што смета дека е наисправно. Меѓутоа, еден модел е таков. Ја, ти ке ми даеш толку, јас слуша толку ке ти дам и тоа е голема мотивација. И моите синови на 18 години ја добија колата, кога положија. Значи, ја добија, си ја направија самите, заштедувајќи пари. Тоа е тоа. Да, дефинитивно тоа е многу добар пример за да се уверат дека ова е реално, дека постои, дека се гледаат бенефитите од истото и дека да, родителите не смеат да си дозволат да им попуштаат премногу на децата и да си, за самите да си научат лекцијата, дали ќе доаѓа дома, ќе мачка да јаде или нема да јаде на некој начин тој ден, ама ќе знае дека потоа нема да смее да оди да купува крем банани, примери ќе си стекне финансиска дисциплина. Точно. Мислам дека доста работи онака исцрпивме, доста поенти за финансиска слобода, финансиска писменост, доста совети кои што се надевам дека ќе бидат применети. Ние останува да ви се заблагодариме што со нас го споделивте вашето искуство, ваши дадовте конкретни совети и што толку се трудите нели за ширење на финансиска писменост на во нашата држава татковина. Ви благодариме многу за прекрасните совети што ги споделивте. Мислам дека е време да... Да. И јас само би сакала да ја најавам нашата трета подкаст епизода, во која што може да очекувате нешто сосема ново од нас, нешто што ќе биде доста во поинаков формат, меѓутоа доста секако поучно. И останете со нас на нашите профили на социјалните мрежи, а ние се гледаме следната недела во 19 часот.